На локалните избори закажани за 17 октомври 2021 ќе може да гласаат 1 824 864 граѓани. Избирачкиот список беше затворен на синоќешната седница на Државната изборна комисија. Од вкупниот број гласачи во изводите на избирачкиот список се запишани 1 740 147 гласачи. Во посебните изводи од избирачкиот список се запишани 82 461 лице кои се на привремена работа или престој во странство, согласно евиденцијата на надлежниот орган. 1899 гласачи кои на денот на изборите се на издржување казна затвор или се во притвор, 351 лице во установи за вонсемејно сместување и шест гласачи кои согласно евиденцијата на Министерството за труд и социјална политика се запишани како раселени лица. Информираат од Државната изборна комисија. Изборната кампања ќе започне во понеделник, 27 септември, односно 20 дена пред денот на изборите и треба да заврши на 15 октомври на полноќ. Вториот круг избори ќе се одржат на 31 октомври, а кампањата за втор круг ќе трае до 24 часот на 29 октомври. На овие избори, жителите од Истокот ќе можат да бираат меѓу 33 кандидати за градоначалници и 58 советнички листи.